Почитувани, општина Газибаба со забрзано темпо прераснува во општина со најмногу диви депонии во Република Македонија. Имено, по пријава на граѓани на населено место Кирил Петрушевски, дојдовме на лице место да ги охрабриме надлежните институции да реагираат на оваа еколошка катастрофа што зазема огромни размери. Се наоѓаме на некогашната, потенцирам некогашната, депонија Вардариште. Оваа депонија, како што можете да видите, не е веќе некогашна. Некој си дозволил да ја активира и да положува милиони тони шут и отпад. Градоначалник на општина Газибаба Борче Ѓорѓиевски и градоначалник на град Скопје господин Петре Шилегов. Бараме подитно запирање на активностите на оваа депонија, затоа што во населено место Кирил Петрушевски не живеат луѓе од втор ред. На добар пат сме да бидеме најзагадената општина во Република Македонија. Далеку се граѓаните на општина Газибаба од животот што го ветивте и граѓаните не го заслужуваат ова. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на следната седница на Совет ќе предложи решение за оваа депонија и не отстапуваме до конечната реализација за населено место Кирил Петрушевски и општина Газибаба да биде пристојно место за живеење. Ви благодарам.